идејата за да изработам нешто, веќе нешто постоечко е затоа што сме обкружени со секакви игри на сите страни, различни шарени, различни материјали, форми. Сигурна сум дека ако живеев во почиста држава немаше да го правам овој накид. Некој од нешто се ослободил, го фрлил, се нашол некој друг што си рекол, ова е ова е нешто што можам да го земам, да го продам, да заработам пари. Но го носат на бувљак и му даваат само една шанса. Ако не се продава, станува пак ѓубре. И јас сум тука уште една шанса да им дадам на некои работи. Има еден дел што е сензор од камерата за мобилен телефон што многу го сакам. Но треба време да се разглоби телефонот за да можам да земам камерата и да го земам сензорот. Многу го сакам тој дел затоа што светка и тоа се моите опали. Откако ги догледав првите отворени компјутери и мобилни телефони на бувљак и мислев на нив, многу ми беа интересни, ме инспирира и купив неколку така разклопени компјутери со цел да ги разглобувам. Имав среќа што имам пријатели кои што имаат отпад и ми дозволуваат да одам да земам делови од кај нив. Луѓето што работат на отпад знаат што е штетно, што не е штетно. Имам научено од нив како да ги отстранам деловите. Ми помагаат, имаат соодветен алат што исто јас го немам дома. Целата моја работа е интуитивна, но има некои стандарди што сакам да ги задоволам. Да биде убаво, да биде издржливо и да трае. Многу ми е битно да трае. Биде парче накид што има квалитет како да е изработено целосно од метал. Ако сакам да има таков ефект, ќе искористам дел што ќе смени бојата, значи метал што ќе оксидира, но спротивно нема. И затоа сакам да користам различни метали. Например, сега со алуминиумот многу ми се допаѓа затоа што е лесен. Многу е лесен и можам да правам поголеми, помасивни парчиња накид. Алуминиумот што го користам е конкретно, значи тоа се ладилници алуминиумски од компјутери и од сервери. Самите имаат форми што ме привлекуваат да направам нешто што ме инспирираат, што ги гледам како потенцијално парче накид, но некогаш го користам целиот дел, некогаш многу мал дел, па ги спојувам, но сите делови што не ги користам, метални делови, ги враќам и сите остатоци ги враќам на отпадот, на рециклирање. И драго ми е што не правам дополнително ѓубре со тоа што го работам. Све што можам да вратам, враќам. Имам една тегла за бакар, една за цинк, една за железо, една за алуминиум. Многу ми помогна тоа што го научив покрај Златарот во турска чаршија кога одев. Многу напреднав, многу технички работи научив. Иако ја го ги променувам во скроз различни, работам со различни материјали и не метали, научив многу. Додека работав со мајстор од Златар во чаршија, еднаш ми требаше дрвен чекан, затоа што ако користев метален чекан, тој чеканот ќе оставаше траги на металот, на среброто. Ми рече, па добро, еве, оди на пазар, купи чекан за месо, што се користи во кујна за приготвување на месо. Два пластични дела, на двата краја на чеканот требаше да ги отстранам, за да го користам само дрвото, дрвениот чекан. И откако ги отстранив, видов дека се многу интересни пластични делови што можам да ги искористам за да направам накид од нив. После неколку години изработив два броша што беа изложени на изложба во Пекинг и едниот го се продаде.
на таа изложба. Многу е интересно. Чеканот се уште го имам и го користам. А едниот броше си го носи куратурката на изложбата во Пекинг. Мислам, тоа е најубав комплимент што никој може да го добие ако кураторот се одлучи да зема да купи твое дело. До сега имам изложувано во Кина, во Австрија, во Германија. Минатата година на неделата за накид во Њу Йорк. Со мојот накид сакам да ги инспирирам луѓето да им дадат втора шанса на работите околу нив, да им дадат втора шанса на ѓубрето. Ако имаат нешто што дома што можат да го поправат пред да го заменат, да го поправат, место да го заменат и да купат ново, затоа што тоа ѓубре не исчезнува. Се што ќе се одлучиме да стане ѓубре не исчезнува, тука е.